Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Имајќи ја во предвид чувствителноста на прашањата поврзани со безбедноста, миграцијата и јавната стабилност, како и појавата на лажните информации, манипулации и дезинформации кои опозицијата ги изнесува во медиумскиот простор, ја свикавме оваа пресконференција за да ја представиме резолуцијата за осуда на манипулациите на опозицијата и за потврда на политиките против нелегалната миграција. Во изминатите денови, јавноста беше сведок на организирана и координирана кампања од страна на опозицијата, која што влеваше несигурност и паника помеѓу граѓаните. Овие лажни сценарија ги нема во владините политики. Напротив, ВМРО-ДПМНЕ активно се борела против мигрантите и мигрантските кампови, кои претходната влада на СДСМ и Заев сакаше да ги направи. ВМРО-ДПМНЕ јавно ги осудува политиките и одлуките на поранешната влада на Зоран Заев, со која што беа отворени можности за создавање на кампови за мигранти, спротивно на националните и државни интереси. Дозволете накратко да ја представиме резолуцијата. Таа е составена од девет точки и во неа стои дека се осудуваат дезинформациите за наводно прифаќање мигранти и изградба на кампови, се потврдува дека такви политики не постојат, ниту ќе постојат, се поништуваат сите претходни аранжмани на владата на Заев поврзани со мигрантски кампови и се повикува на одговорен, јасен говор, заштита на безбедноста, стабилноста и меѓуетничките односи. Исто така, се констатира дека свесното ширење дезинформации ќе биде санкционирано согласно важечките закони. Резолуцијата воспоставува јасна државна политика против нелегалната миграција и стапува во сила веднаш по нејзиното изгласување. Во таа насока, оваа резолуција на ВМРО-ДПМНЕ ќе ја предложиме во Собранието на Република Македонија и од таа причина ги повикуваме сите парламентарни партии заедно да ја поддржат. Повелете, прашања. Ова личи на контрарезолуција на онаа што ќе ја поднесува или ја најавува СДСМ. Вие најавивте и резолуции на локално ниво, во локалните совети. Текстот ќе биде ист како ова што во собрание ќе ја поднесувате, се откажувате од тие? Бидејќи бевме повикани дека собранието е највисок претставнички орган, пред нас веќе утре ќе имаме резолуција која што ќе биде поднесена пред сите пратеници на увид на јавноста и на првата пленарна седница истата ќе ја изгласаме. А оваа резолуција е поднесена од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и ќе биде поднесена и коалиционите партнери, од причина што не гледаме чесна и искрена намера со резолуцијата на СДСМ. Нивната резолуција е само дефокус од криминалите и очајот кој што го имаат во нивните редови. Затоа поднесуваме конкретна резолуција со девет точки во кои што се содржани сите оние елементи за кои што се зборуваше на оваа, да кажам, измислена тема мигранти, и од таа причина сметам дека со оваа резолуција ќе ја затвориме темата за наводни мигранти во Република Македонија.